Голема грешка и греф е зошто Министерството за здравство не почна со вакцинацијата на населението за сезонски грип. Ова го изјави инфектологот Вељо Марковски на Клик Плюс. Тој додава здравствените власти требаше досега да ги вакцинираат хронично болните, бидејќи со COVID-19 нивната здравствена состојба може да биде влошена. Ќе поминеме стрејкно на стрејка, нели? И тоа, ако имаме епидемија со грип, тогаш ќе видите што значи енцефалопати, менингити, пневмонии, кога овој процент на овие ризични групи навистина ќе бидат тешки, сме ги имале, умирале и така натаму. И заедно сега со овие ковид и со другиве, тогаш навистина ќе биде многу тешко и да се најде место. Така да навистина е голем, како да кажам, грешка, греф што тие вакцини каснат и не се набавени. Од Министерството за здравство велат дека вакцините за сезонскиот грип се очекува да пристигнат кон крајот на месецот, пошто веднаш ќе почне процесот на вакцинација. Не објаснуваат зошто се доцни со вакцинацијата. Министерството за здравство набави вакцини кои се производ на Sanofi Pasteur Франција. Вкупно се набавени 40.000 дози на 4 типови вакцини кои се наменети за бесплатна вакцинација на следните дефинирани ризични групи: стари лица над 65 години, лица со хронични заболувања, здравствени работници, бремени жени, деца на возраст од 6 месеци до 5 години. Заинтересираните лица ќе можат да ја закажат бесплатната вакцинација преку својот матичен лекар. Со цел избегнување на дополнително оптеретување на епидемиолошките служби при центрите за јавно здравје, каде досега се спроведуваше вакцинацијата против сезонски грип, оваа година има акциски план кој ќе вклучи дополнителни вакцинални пунктови. На овој начин вакцинацијата ќе биде подостапна за граѓаните. Комерцијалните вакцини против сезонски грип ги набавуваат центрите за јавно здравје од собствен буџет и тие ја одредуваат цената.